тогаш во минатото коло. 90-тата минута. Гасама, зад себе ја удри топката со глава за Ивановски. Вареловски, каде што е најгусто, Гасама, ова може да биде опасно, Карчевски се мести на позиција, голема можност, 2 спрема 1, ако нема офсайд. А, нема! Каков погодок во залезот на натпреварот, кога веќе спласнуваа и страстите и темпото на оваа средба. Одлична акција која почна од Гасама, па таму Карчевски упорно се бореше за позиција за центар шут на спротивната подалечна статива, по земја го пронајде Иван Ивановски, кој стрелаше за 2 спрема 1. Практично му остана најлесниот дел од цела акција. Гасама не ни направил ништо, ќе се поправам. Тој само добро се постави, а еве го Ивановски кој што ја искористи поставеноста. Само добро да забележам кој беше тој подзаборавен фудбалер таму на Велковски, ми се чини, на брегалница. Да. Карчевски меѓу тројца, а Велковски подостанат, подзаборавен на таа поблиска статива.